Целе! А. Абе, време дојде за, кај ме загрбата на бањи. Многу мака имаш, бе, Целе, како камила си. Ајде, не, не, туку се заебавај, са ти што се заебаваш. Ти кога ќе одиш на технички преглед? Кад? На технички. Да те центрират малце. А, забегваш. Но, не е убаво на човек за мана да му се смееш. Ти ме заебаваш за израстоците. Тешко исто е тоа. На мајка ти ко те ваѓаше со та грпката. Во рикверц те ваѓаја. Рикверц еден. Само да вреѓаш, бе, ти, бе, Пеце, само да вреѓаш, си роден, а толку години сме другари, од мали, од... На здравје. Од 2 години. Ти, уствари, кај ти текнува тебе, ти на 5 почна да збореш и то на рати. Знаеш што ќе речев? И ко ќе киваш, дткаш. Е, па дткаш цело време, ама не можеш да се сетиш. Еј. Види, абе, да му речам. Дур да му речеш, ќе замини, јас ќе му речам. Ела! Чупче, чупче! Слика. Чупче, ела! Госпожа! Дојди! Дојди. А, Арно ти вели. А, тоа апаратот твој е? Мој. Фотографка си? Да. А, извини, вака, тој. Со другар ми сме, доста бе, чекај, јас ќе кажам. Градинка. Од 2 години сме заедно. Јас се сеќавам, памтам, тој не знам ни дали памти, тој касно почна да се развива и со зборо, гледаш, на рати зборот. А тој не беше неразвиен со Јас развиен. Грпката. Ко мал градинка мислеа со два мозоци сум. До толку бев. Па Квазимодо го вика другарите. Да. И за роден ден се собравме сите и она камбана ми купија за поклон. О, ти дчкаш си. Слушај се ваму, не дткам бе, се возбудвам. И дали може да не сликаш со другарот, ти една слика заедничка немаме, толку години те сме другари, една слика заедничка немаме. Да не, едно сечање да. Да, и одма од овде ќе си ги развиеме. Да ве сликам? Да. Да. Нема проблем. Ај, молим те, многу си љубезна. Е. Чекај. После ни договори. Почешај ме малце, ме чеша. Подолу, подолу. Ајде, ајде. Ама, Пеце, немој да збораш сега, единствена слика ни е, брат, заедно. Ти ако збораш, ти дткаш и ќе излезеш матен, ме сфаќаш? Ајде. Слушај, а ти, слушај, ти малце подисправи се со таа грбата, оти ко ќе не слика, не ќе може да се затвори албумот од грпката.